Но и со создавање на нови пријателства, со зајакнување на постоечките и со градење на нашата меѓународна позиција во која сите вие имате особен принос. Видливо е дека не сите цели беа исполнети оваа година, што значи дека и за следната година ќе имаме определен број на цели кои ќе ни останат да бидат исполнети. Но свесни сме дека процесот во кој сме инволвирани е напорен и дека ќе бара од нас вложување на дополнителни ресурси и дополнителни напори. Сакам најпрво да го потврдам фактот дека Република Македонија се промовираше како лидер во развојот на добрососедските односи и дека во тој правец најголем дел од нашата енергија беше фокусирана тука, во нашиот регион. Во јуни оваа година го презедовме кормиларското место за председавач со процесот за соработка во Југоисточна Европа и во тој контекст го ставивме економскиот развој и поврзувањето во фокусот на нашите политики. Во втората половина од 2012 година председавахме со форумот за безбедност на ОПСЕ, со што Република Македонија се стави во една привилегирана и одговорна позиција да придонесе во овој процес. Отпочнавме и оставихме многу активности. Делот ни беа во Европа, делот ни беа во Америка, делот ни беа во Азија. Имавме особена активност во делот на економските активности, како што сите вие знаете, ова е период во кој повеќето европски економии се соочуваат со сериозни предизвици, а ние сме 90% од нашата трговија е поврзана или со земјите од Европската Унија, или со оние кои се од нашиот регион. Сепак би сакал да напоменам дека имавме особено интензивни активности и во доменот на Европската и Евроатлантската агенда. Би сакал да бидам искрен во овој контекст, дека постои доза на разочараност во македонската јавност и тоа чувство е споделено речиси од сите дека предолго време останавме во онаа чекалница на Европската Унија без да можеме да ги отпочнеме процесот на преговори со Европската Унија по некој логичен след. Мислам дека во овој контекст можам да споменам или да цитирам една фраза која веќе имате слушната, тоа е дека она што нема да те уништи, најчесто те прави посилен. Така гледаме и на овие предизвици и сметаме дека со уште поголема енергија ќе продолжиме во следниот период. Вложивме многу енергија во хлад, процесот за пристапен диалог со Европската Унија, остварихме суштински реформи, се посветивме на неколку клучни сегменти поврзани со судство, борба против корупција, слобода на медиуми, изборен законник и ред други реформи кои од нас се очекуваат не само поради процесот на интегрирање во Европската Унија, туку и поради подобрување на климата во Македонија и подобрување на нашата меѓународна позиција во секој случај. Ова е предпразнична атмосфера, затоа би сакал да ја повикам во следниот период да излезете со по-креативни предлози за тоа како можеме да го обележиме овој период. Многу ме радува што многумина од вас ќе ги поминат божитните празници токму во Република Македонија.
Се надевам дека ќе можете и да уживате после еден напорен, интензивен период, затоа што она што е напорно за вас, исто така напорно и за вас. Ние ќе се насочиме кон она што не очекува за следната година. Во следната година ќе останеме посветени на остварување на нашето полноправно членство во НАТО Алијансата, ќе го преземеме председавањето со Јадранската поведба, што значи голема одговорност и голема посветеност од наша страна. Ќе останеме осветени исклучително на исполнување на сите критериуми од аспект на Европската Унија и земите членки. Ќе ги продолжиме сите оние реформи кои ги отпочнавме од аспект на копенхашките критериуми и ќе ги интензивираме сите оние напори за унапредување на тамошно на односите со нашите соседи. Во тој контекст и го ставаме нашето председавање со процесот за соработка во Југоисточна Европа. Solidarity in Action е нашето лого во рамки на тоа председавање и токму на тоа и ќе се посветиме. Да ги сближиме државите во еден контекст во кој повеќе ќе не приближуваат работите отколку што не раздвојуваат. Воедно ќе работиме интензивно и на процесот на надминување на проблемот кој го имаме веќе 20 години, поврзан со спорот за името, со нашиот јужен сосед. Ќе продолжиме со еден позитивен и конструктивен однос и се надеваме дека тоа ќе биде ценето и ќе биде вреднувано според сите оние највисоки норми кои се воспоставени и во рамки на Обединетите нации и се во согласност со меѓународното право. Мислам дека особена грижа посветивме и на негување и афирмирање на македонската заедница во други држави, надвор од Република Македонија, на градење на што е можно поголем и поконструктивен диалог помеѓу сите заедници во Република Македонија, на афирмирање на одржливите политики за реализирање на економската дипломатија, нешто што ни е необходно, и конечно на сите оние политики кои се однесуваат на градење на мостови било со европски, било со неевропски држави, затоа што сметаме дека во денешниот глобален свет тоа ни нуди најдобри можности. Мислам дека реторичките прашања најчесто ни нудат најдобра можност да размислиме колку сме успеали и колку треба да успееме во следниот период. Главното реторичко прашање кое си го поставуваме е колкава е трансформирачката моќ на нашето поднебие и дали умееме и дали веруваме во нашата способност за градење на една подобра заедничка визија за иднина во овој регион. Република Македонија ќе биде исклучително посветена на таа цел и сметам дека треба да го искористиме тоа како можност на регион кој представува мост помеѓу истокот и западот и кој нуди вредности и можности за сите нас кои живееме. На крај ви пожелувам многу среќна и мирна нова 2013 година и се надевам дека ќе го искористиме овој период на одмори околу Божиќот за поголемо дружење и за поголеми активности кои ќе ве релаксираат вас и ќе ни дадат енергија нас да продолжиме во следната година. Ви благодарам.